my church. Se podsmívá, kohule já, Isusa. Ty što urýváš i pán k somci duváš hrámot, ako si syn od Boží. Len si od krst odsám i spasi si. Църквата кесе,
Отвори цветата ке целеле пречасти. Цветата ке целеле пречасти. Еден по еден ке Всички ние се задълбочихме в своите проблеми и загърбихме проблемите на Македония, а тя се нуждае от всеки македонски глас, каде и да е. Няма я диаспората, Светски македонски конгрес, Вино Жито, ОМО, Джордж Атанасовски, Джон Битов. Не знаем вече колко пъти трябва да си сменим знаме, символи, име. То си няма край. Јас сум Тихомир Стојановски, живеам во Скопје, Република Македонија, професор сум на Факултетот за драмски уметности и како македонец се чувствувам член исто така на ОМО Илинден Пирин, како што се чувствувам член на Виножито и на сите оние македонци кои работат за својата земја. И јас имам некои прашања кои би сакам со вас да ги споделам. На нашиот театар 10 години му се укинати сите финансиска поддршка од Министерството за култура за гостување во Пиринска Македонија. Тоа е реалност. 3 години се укинати единствените средби каде што доаѓа македонците во еден викенд. Првин се вика Дионисови слави, Дионисусови слави, денеска се именуваат Армакедонски слави. Оваа година требаше 25-ти пат да се случат поред и ние ги правиме повторно во Пиринска Македонија во село Кремен, кај Коце Странго. Тој рече, ако не може во Република Македонија, дојдете тука, ќе ги правиме. Тоа се суштински прашања. Притисокот што се врши врз македонските политичари, сигурен сум дека е голем. Но зарем е тој поголем од притисокот што се вршил врз нашите илинденци, врз партизаните, кои успевале пред се себе си да се дадат на олтарот на татковината, а не да му служат на мамон, на туги интереси и на некои си белосветски пари и идеи. Нема поголема цена. Првата Божја заповед е «Љуби го својот ближен како самиот себе». Јасно македонските политичари им велам, не можете вие да правите Република Македонија, а да не ви интересира како живеат моите браќа во Албанско, во Пиринско, во Егејско, бидејќи тие се дел од македонскиот народ, Господ ги дал македонците да се грижат едни за други на почетокот, да го љуби својот ближен како себе си, а потоа да се грижиме за сите други. Тоа е суштината. Во Македонија се врши навистина голем притисок, но мора да дојдат нормални луѓе кои нема да им бидат важни ни парите, ни власта, туку единствено тоа што го имаме, бидејќи Македонија е бисер, бисер на светот. Таа е толку дарувана и е корен на светската цивилизација. Дали ќе тргнеме за неолитската култура, каде имаме на Кокино неолитски театар, дали ќе зборуваме за античката македонска империја, за Аристотел, кој беше, дали ќе зборуваме за апостол Павле и тоа што Господ ја запишал Македонија, односно македонците се единствен народ кој го повикуваат Исус Христос во Македонија, за да дојде таа вистина за христијанството да влезе во Европа. Македонија е на вистина нешто за што вреди да се живее и да се бори. Македонците се навистина што Исус го вели, вие сте светлината на светот, можам да го кажам, светлината на светот, со таа култура што е дадена, со тој дух, и еве вие овде обстанувате, и денеска имавме еден куманове што живее во Сандански, има Бурекджилница, тој рече вака, во Пиринска Македонија научив што е македонец, што е патриот и како треба да се сака Македонија. Можам да го кажам исто до тоа, и за Егејска Македонија, и за македонците во Албанија, кои живеат по цела Албанија и ги има најмалку, толку колку што ги има албанците во Македонија, и нашите политичари со прстот не мрдна, во Корча, во Тирана, во Гора, Голобрдо, во Елбасан. Полно е со македонци. И тие се исто патриоти како вас, но за жал немаме поддршка, немаме зрели луѓе, како што кажува и Ангел,
кои ќе се грижат за тоа што е основен Божји закон, да го љубиш својот ближен, својот македонец како самиот себе си. Не можам јас да си живеам убаво во Република Македонија, а македонецот преку улица таму во Пиринско, преку планината да не живее. Па едно куче да го ставите, да му го тепате чедото таму, да ставите жица, тоа ќе ја искине со забите. Тоа е инстинктот, тоа е законот Божји. Ти не можеш да не ги сакаш македонците, да се сакаш некоја Република Македонија, каква е таа без македонци. Ето тоа сакам да го споделам со вас. Се радувам и кога ќе дојдам во Пиринска Македонија, навистина ми пее душата, бидејќи тука имаме прекрасни луѓе со кои со години се дружевме. Почитувани пријатели, раке македонци, вие сите ме знаете мене. Јас сум лежал за нашата скапа Македонија 2 пати по 4 години затвор. И во 90-та година после основањето на 14 април 90-та година во град Сандански ние направиха обединение на македонска организација, но набрзо бугарите се освестија, видоа дека не Солунски во София од ние бехме на даване документот, даде Солунски, обаче разбраха дека овде во Пирино има една организација, ОМО и Линен, која што ги тера работите и те така направиат дека се што е вредно да може да го чукнат, да не работе. Децата, ако учат, да не учат, како македонци. Сичко што е македонско треба да е уништено. И во 90-та година многу аз во многу каште тук сам спал. И во Копривлен, и во вашето село Ляски, каде ли не, Баня, секаде. Мене ми одзедо пасоша, бугарите, после като бех на Копенхаген за правата на македонците тамо, и като си дојдох, не ми ја одзедал веднага, но останах у Македонија да пише првата моја книга «Македонија на С». И кога се вратих, веднаш ми ја одзедал пасошо. 15 месеца не ми го дадоа. А нашиот пријател Јордан Костадинов, заменик председател, имаше покана тогава аз да ода като председател во Америка и Канада, но немах пасош, тој ојде. Като дојде тука, борба, как да стане председател? Јас викам, за мен не е битно кој да е председател, стига да е офртен човек да работи за делото. На тој подведе во тука Керезиев, од Петрич, он е Сухаров, од Благоев град, не знам ти какво. Ето има тука даже и безе беше вече Сингартийски, кога аз 3 пати си давах писмена молба да бъде ослободен оти. Во координационен свет, во кој нема мир, нема почитување, не може да се работи. И така на 7 март, на 7 март 92 година, во Солобанија, 4-то вече моја даване, а пред това ние правихме Мосомичката конференција. Това беше голема работа. Това е исторически чин на македонците от Пиринския дел на Македония. Полна зала, я, Иван знае, той организира тука, беше голяма, а Йордан и неговите там приближени, неколко там, колко, дали имаше 50 до 100 човека, не дойдо. Бойкотира, била нелегитимна, не знам ти какво е, много такива. Но човек, кой 90 и прва година излезе со декларација. Декларација не прочетена на координационниот совет во Бербатов го правихме. Пред тоа Бербатов чете неговиот доклад, сите, само Јордан вика не е готова. И като зе да чете български окупаторски војски да се стегли од Пиринска Македонија, да се забранат партиите, бугарски да се македонски или да се унишли, тоа, но ние останахме като гръмнини. Как може? Ние не сме в Канада, в Америка. Тук само да задрънкат
танковите и всите джонки. И що стана, кога 1922 година горе Татарче беше организирал да не правиме отгонение долу и Йордан и Божидар се кача долу къде паркират автобусите да правят митинг и като кажа полицайци идват с опендрици, 6-7 полицайци идват и тия фръкна, първите избега и сите. Извини, ето това ли е македонец? Ако си борец и водиш народ, може да те убият там на место, но не може да пръв да избегаш. И аз, като ходихме с по-миналата година на Брюксел да штрайкуваме на Безев, не на това Иван Гъргавелов, викам, защо Иване, вие тогава избегахте полицайци, вие Джонсън. Еми вика, Йордан и Божидар избега, първите нас да не тепат, вика. И това е. За мене, как да ви кажа, аз освен Македония нямам нищо друго. После смъртта на жена ми, само Македония ми останала и до край ки остана верен на нашата татковина. Македония има смисъл да се живее. Аз имам напишени стихове още от затвора, имам ги тук даже. Некога може да ви прочета нещо, много убави, защо Македония е в сърцето и смисъл на моя живот. Братя македонци, от Пиринско, що сме тук, добро дошли и на братята, що ни гостуват от Вардарско. Повечето тук, що са, ме знаят, се викам Стоян Стоянов и моят корен и връзката ми е от 50-те години с Македония, с народността, с духа, с песните и с трудолюбието. Сагам да кажа, трудно е човек да говори после думата и словото на почетния председател Стоян Георгиев, како и нашия брат Тишо. Най-вече искам да кажа на нашите братя, кои ще имат чест да гледат този филм и от Вардарско, и от Албанско, како пък и оние, що се викат българи в Македония, да биде така, да стане достъпно и до техното зрение, да видят как се чувстваме ние тук, македонците, в Пиринско, в Пиринския отдел, в Бугарската влада. Како правилно изтъкна преждеговорившия, тук всекой, що ратува, що отваря дума за Македония, за традиции, за добросъседство, за интегритет на двете страни. Това не са две земи. Това са две страни на една монета. Пиринско, както ще се вика, трябва ли държавни, не политичари, държавник ни трябва, кой да мисли и тук у нашите среди. Това е апел към ръководството. Ние тук сме така председатели, съпредници, околийски войводи, како днеска, що сме излъчили на нашото околие, тук Гоце Делчевска. Да се мисли за всекой македонец, да ако ще би и на Луната да е. Ако ще би в Анадола да е, долу в Илирия. Бих да кажа една штампирана, клиширана реч, що по-рано сме слушали, лесно е да бидеш македонец в Македония, тежичко, лично съм го изпитал, и сегрегация в образованието на децата. Лично мене, педагог, завършил съм. Няма работа, щом се занимаваш с македонско дело, щом
се тупаш по гърдите. Скоро ми викат, ой до Македония. Нали не я, нали не я признават бе, Македония? Викате, Македония нема, измислена. А пък като му кажеш, че си македонец, викам, е, тук е Македония, докато има македонци, да се чувстват такива, да го завяват публично, да се чувстват в битността си и да пеят и да се събират и адети всичко да си чуват и да го развиват на следващите поколения. Сега наблюдаваме на по-нерадна картина такава. Има отлив на малки деца, няма по нашите средби, няма такова, което трябва вече ние като организации да се стегаме. Значи, не сакам да кажа голяма дума, значи албанците у владата, така, официалната влада, имат повече представителство от цялата влада. А нашето представителство тук някак си куца. Е, благодарам за вниманието. Поздрави на всички, що ги гледат, на братята от Вардаска. Руският посланик на дворешно министерство веднага. Протестна нота. Депеш. Протести. България постоянно плюи по Македония и по владата. Никой амбасадор, ни на дворешно министерство, никой не е на протеста. Мълчат се, едно им става по-драго. Това не е политика, това е нещо, не знам. Имам чувство, че са някакви масони всички сложени там, които искат да се сипат Македония. За едно изявление, на Путин. Значи ето смело викна на руския посланик и протестира. Това е, не е това политика, нега това е история. Това не е история, политика, да. Не вика политика. Това е интересно. А те се скъсват и европратеници, и премиери, и президенти да плюят по Македония и никой. Стефан Мицов каже, сега имаше явна дебата со Чепреганов пиар мисија. При разговор со Киро Григоров му го разкажал приказ дека кога Бугарија барала подршка за Европска унија, Киро им дал подршка и се договориле кој ќе Македонија, кој ќе бара да ги подржат. И Бугарија не почна да вика, нема ова. И Киро им рекол, бе, не ли ви дадовме? И он вика, кога сте будали, што ни дадовме? Тоа го кажа јавно на телевизија. Тоа му го кажа Киро. Мислам, и како сте будали, не дадовте подршка, ние не ви даваме. Мислам, не е точно, беше Борис Трајковски тогашни. Не знам кој беше, Мицов кажуваше, може ли да беше. За македонските политичари кажуваше. 99-та, кога нас не разбира, како го кажува. Тој му рекол после, кога сте будали, што не дадовте. Любчо подпиша, договор за съседство. Гърците за 16-то лъчи, какво казаха? Кой ме накара да ще го смените знамето? Другата праша, нас ти църковните работи, така ги у Канада, в Америка, в Австралия има стари църковни общини македонски. Македонска църковна община, примерно, или македонска църква, 70-80 години. Е сега, ако смени името Македония, тая как е? Скопска църковна община, не е спорта. Еми това ще остава, в Вардарска Македония, македонците са скопяни, в Канада и от това... Няма да сменят. Аз знам, оти няма да сменят, ама нещо... И Австралия, да. Спаси се.